Зголемување на пензиите за 21 процент, 300.000 компјутери за учениците. Ова е дел од предизборната кампања на ВМРО-ДПМНЕ, која вчера носителот на листата во шестата изборна единица Никола Поповски ја представи на средбата со старите тетовски фамилии. Целта наша е што е можно повеќе такви фирми да донесеме, особено тука во западниот дел од Македонија. И мислам дека Тетово заслужува посебно место во таа стратегија наша да анимираме што е можно повеќе фирми и да можеме да ги придвижиме работите. Се друго е излишно и од тука почнуваат сите работи кои можеме во иднина да ги направиме. Ви спомнувам ова од две причини. Една, затоа што овој тим кој е сега со Никола Груевски на чело, ние министрите околу него, сме луѓе кои низ работа сакаме да ги смениме работите на подобро во Македонија. Тоа го правиме не затоа што така ни текнало од сабајле, него зашто веруваме дека само така Македонија ќе биде подобро место за живење и на тој начин единствено ќе успееме да обезбедиме и егзистенција и подобри услови за живот на сите нас, особено на младите. Вие сте стари тетовски фамилии и верувам дека ваша цел е младиве деца кои доаѓаат да можат да живеат во подобро Тетово, на подобро место, во подобри услови, со повеќе работа и со повеќе средства. Тоа мислам дека ни е клучот на се. Ако тоа успееме да го направиме, многу поинаку ќе ни изгледа иднината. Успеваме да го направиме низ многу работа, ќе ви речам, 30-тина фирми имаат одлучено да дојдат во Македонија во последниве неколку години, нешто што ние не го имавме видено во минатото. Дали сме задоволни? Не. Не сме задоволни и мислиме дека треба да отвориме уште пет пати, уште 10 пати потолку. Затоа се нафаќаме со одговорност да излеземе со програма во која имаме премерено секое зборче и секое денарче за секој проект и во која велиме дека целта ќе ни биде во следниве 4 години да донесеме уште дупло потолку и да отвориме минимум 64.000 работни места повеќе. Поповски вчера ги посети и стопанствениците од текстилната индустрија од Тетово.